Да. Ај, добро се родите луѓе во ше еден друг нов видео од серијалот Нага How to Fix Auto Repair. Денес фактички јас тука дојдов поле вака па на деф овде онака некој време онака и се излегов вака и само вака. Опа. Јо. Ај од вас она. А така. Са следи ме камерман. Снимај ме камерман се овде. Чекај. Ам треба да ме пати сунцето да идам на чарите. Добро. Јас фактички се вратив, овој, јас фактички Давичо ми онаква мене ме врза едно 12 или 16 сати колку беа во таа кујната онака со тие апсолутни видеото што гледав онака. Фактички јас си купив и нов компјутер да стопим онака, пор да факаме тоа онака што се вика олти, олти јас сум снајато и јас сакам да се вратам во моите корења и ќе се почува се по регулатива и како што се беше порано. Много добро е. Ајде! Ние сме тука успешно дојавне кај на Деви Кокјаре, тока што си спие и си живе и тој однака успешно однака. И, ама, ако, успешно провалетне, ама то мене ми е дозволено дека за вакви видеа и прпе спајање однака дозволено, ја ми ем дозволено однака. И сега ке му и остав вчера јас ноги тако спиеше тој делојте однака за стопање компјутерчето. И сега невратно уше спи однака и да биме како е спанкото однака. Ајде камерман, брати ме сега. Скуби-ду-би-ду, where are you? We have some work to do now. Е, камерата му, Скуби-ду-би-ду. О, Давид. Давид! О, Давид! Станвај ме, станвај, шо бараш? Шо... Шо бараш ме ти тука? Шо бараш ти тука болен еден? Лепши изненадување, а? Ние денес почнемо да снимамо нова How to Fix, How to Repair видео, однака. И Джаспер да факаме тоа, однака, ќе ја снимеме денес. Некам живото, не ма става да спијаме, баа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 a. Добро јутро, мој животу, да ти се мочам и на кафицу и на се да ти се мочам. Стоја продакшн сме ние, ајде! Луѓе сме ние во Сто продакшнс. Јам олди, се уште на БМВ ке зами, така ми угло некој шнака, така се осекам онака, не ми треба пијење онака сега. Кажба за MSI, за Razer, за Audi, Audi јас како што сакам да возам, и спонзорирајте ме, убав дилки имате. Уапа, една Тор, киборд, пластична тастатура, механичка тастатура со гейминг маус, падо и сини кляките, кликите, свич. Чекај бе, чекај, истата де ми ја имаме, ја имаме, енеа брат истата е веш. Шо од истата ја зедете, а тука е. Ми се може онака, why not? Еле будала чо е. Има и две, ако ти се расип едната, ја потуриш со вода и ја мајиш со саторот онака да немаш гање онака, но аз се колектираш од... What the hell? Oh my god! А, не, не отопи. Кукиштино, кукјаре за Давид, да го скопаш ке компјутерот онака, ке ок, ке ок, ок... RTX мини... Не е, гелијете. Кукиштето RTX има, а? Сакаш ке му мутирам RTX онака, for the fuck of it. Ова не е спонзорирано, не го снимај тоа ја балажата камерман. Овде имаме едно напојување 500W, 5 години варанти трај, овде е Long Cable Super Charging, има способности да го прави ова кукиштето однака на дозните, на фреквенците, на напоните и на фазите, на станоите и на кукиите и на студијата што ги имаме однака. Да ви ме подсети, бе? Маушел однака, Bloody Fury, Mechanical, Keyboard, Gaming, Streaming... По стара поговорка е така, треба се изрекламира некојаш. По стара поговорка е така. Абе ви око каво паше, бе, не кеже да ги изрекламира, испадна пак ги изрекламира. Абе не ги изрекламира, кај шо го купив? Абе паше овој, паше. Кај шо го купив јас, море паше. Купено за 3 дарки. Ај отвори, а шо има внатре? Ти шо има внатре? А? Опа, бато, шо е ово? Ова е старото Intel кулерче. Кулерче? Кулерче. Кулерче. И ке се онаква со... ке се перни со новото... Ама јас му купив онаква, нештото не... Снимај овде камерман! Овде имаме едно
плятно и но за мало сото до не ни треба сега. Купив однака фрода фака вет, една RTX GTX графичка картичка дизайн однака 1650, однака е едно 15 гигабайти. Ова не е Р, ова е Г. Не има тука Р. Потейто с патато, с не ме нервирай. Бара однака, сакеш? И овај динозаурусот го памтам за една нова година однака, еден од нашите другари го хампаше и некам да го фатам кој што треба дека не знам колко е чисто. Значи, ова е мојот добар другар, од малко бев Дино. Со не оспиев, со Дино. Не ми го давај. Прди го там не бе. А овде ке седам бе камерман. О бе директор, ке седам јас ова. Ајде седни, ајде. О, ме фати грбо, пичко матресова. Ова е едно Carbon Cotton Fiber Size Mouse за вашите мауски потреби, кои што се клават на вашите десктопски потреби за вашите компјутерски конфигурации. И е многу добро купено е за едно респектабилни 250 денари. Со онакви со комаво прошло видео една бувачка што шо малав со шпагетите. Еве вештер мачка, ќе се спрема видео, е за Хэллоуин. Значи, ако сакаш на луѓето да ги обрнеш за нештото, нагати и постираме на Инстаграм и таму ке пратите. Фоловнете ме на Сноето, @Сноето на Инстаграм и @Сноето Продакшнс и @Сноето ТВ, @Сноето Касти. На Давид Инстаграм ке пиши овде и на Дина и на ова и на она и на сите однака ке ни биде однака тамански направен. Имаш уште нешто клаваш нова масата да те седниме тука го на тезга продаваш или не? Ами едно столче ми нешто. Едно столче? Еве ти столче. Right here. Столче. How to fix. Добар контент. Осова чанта јас си лев на училиште, онака и се те ми правам мојата дека доса фотографирска чанта. Исто кој аз да дојдам да сакам да купујам тука нешто. Ај сега идиме кај Сноето на тезга да ни продаје нешто. Ај како ти мене ќе ме убедиш да купам нешто? Кајде. Ајде. Добар ден, дечко. Мене ми треба, не знам што ми треба, ама ми треба компјутиште нешто, дел компјутиште, дај. Ти сакаш од компјутиштето да скопиш онака насипано тие нешто или сакаш да напредиш? И расипано е, и треба се напреди. Ајде. Е, па чиме е расипано и треба се напреди, ти треба едно вакво, ова ти е за струјата, ти набавам на струјата за едно 500 вати. Ова ти убава инвестиција и тоа си ја поправа. Е, са, за унапредјење, би ти рекол да си купиш еден ваков гейминг маус, пад однака е маус, интернет браузинг или вашите Microsoft Word потреби. Ова да ни е со тркалце внатре, така тркалци има внатре. Не. Океј, не. Океј, така и не произведваме. Ви пише оде господине, има Razer Comfortable Grip и таму има црвен ласер и син ласер се менува по вашите потреби, зависи. А, ако гледам порничи, шо боја се прави? За хентај ви ми да гледам! Ви гледам овде! А тоа се претворам од магента боја и добивате секси вајбс. Ова само ќе взем. Фала ти, чао. А, господине... Само... Не, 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 не... Мене само ова го сакам. Добро, дај стоја. Шо? Стаја, браве. Нешто дома ти пиперки земаш од... Може кокошки или јајца однак? Ај, три кокошки. И пет јајца, мисејат јајца. Ајде. Ајде. Иначе луѓе најлонот ми е мене земено на пазар и ми го дадоа за без пари за 0 денари онака дека купив чорапи 4 за 100 онака и чорапи се 25 денари и гратис најлон че во 25 денари што се најлон чињата. А, земи го. Море, море. Добар продуцент онака, а? Направи ми ова рамен даде. Рамен за јадење рамен? Рамен, хуман рамен. How to fix RTX, BTX. Human ramen, треба се напре. Коментира и human ramen да се напре. Човековите права, неки ме да те повредим или нека тоа ти направи. Легално е, нема никој да ме јади, туку малте само зачинки ми се клај. Спај смија па бит ме све кеш. Така де може, значи, кога зборам јас легалности, може да те да добиеш првостепени изгореници. Може да добиеш хибискус на кожата. Може да добиеш остеопороза. Може да добиеш параноја. Може да добиеш PTSD. Тоа треба се запрази, не е тоа така. Ајде дурне ти ја зад на мустата со една стега вака. Ајде, работи. Добро ке работам, ајде. Добро ке работам, ајде. Ова луѓе се стега вака, се донаква вака, бока и вака. Гейминг или World Web Searching потреба. Штракова тука, ова тука вака. Чек, овој дел мора да се сними рачно. Рачно, ајде. Рач. Ајде камерман влези таму. Ова не е вака кој направиме, са не го заеме ова вака кој идиот и вака да го тргаме, нека може да шляхне нешто да се скрши кој статули пластика. Видиш овој да се изгреби. Се префрла вака само.
Ovo je profesionalizam at its finest. Ja možem da rabotam komotno v ovije ugostitelskite prodavnici, da mu bidam kompjuter specijalist i da mu stupam i da mu popravam kompjuteri na nimite customers registrirski. Nemoj na krevet Valkana, je taj ozbiljno. Duj da ti se snemi. Sada ga škri kupam i nov krevet. A? Ti za tebe kupi si prvo krevet. Мене ми е губо на мојот кревет да се спијам дека тој кревет е ко камења, однака ме малат на грбот, оте то ми е губо. Сака да лежат на камења, дека така биле по-челични луѓето, однака. По-подводни на волка биле. Ти здрав си или зато имаш 8 херни? Факинг цел перек ти е направен, кичмата. А кура каков ми е? Така ни кажеше професор по историја во основно деление. Се поштам то чајевче, интересно виш. Јас, јаке. Овде имаме нашите задници од компјутерот онака кој што овде има така де this PC got booty on it. Tap the booty. Ај сега не сме мањаци сега, завршивме мањаци да бидеме. Никош не бев некој што прво. Сега ова ќе го отштрафиме вака. Ова е вака се прави дека може да се отштрафи со вашите прсти. Иначе ова е фейк, ова е скам, ова е малверзација со хуманата нација овде. Ова не е tempered glass panel, ова е пластика. Пластика е ова! Да видиме, ај вака крени го. Пластика е... I can see myself through it. А, ова е стаклио камерман, ова е убото онака. Ме ги пикаме во старата паковка онака. После ќе бараме, не е битно. Овде! Имаме instruction based онака, со warranty based онака, ова не ни е битно вас. Шо, че таму имаше нешто за порачки правење. Тако, со бел сос, со нешто тартар, такви работи, мелено месо. Мелено месо и тартар сос во основа е cooking show. Не ме нервите. Јас овде сега ќе отворам овај бодибилдерот, овај екмечето. Бодибилдеров? Екмечето. Еквентил, имаше нова еквентил? Ова, ова ти е Еквентил. Еквентил. Еквентилот. Не, од ова па еквентил да има. Има еквентил од нужника во кујната, во такви некои си деривати. Овие луѓе се... Шпагети. И шпагети ги викат овие. The fuck? Некои, true fact. Абе, американските бои се види. Овие нас ни се... и штрафовите што ќе ни служат нас да ги заштрафиме нашите RTX-о и Mini-Tex-о и матични плючи, шплючи. Да си поправиме вака нашки муавет. Ова дете многу во последно бедо јади. Или не знам што однака, тука однака од кеф однака манчи с ги фаќа. Шо бараш таму, мора?